имав огромна потреба да секој пат во стресен период или не многу стресен период, да јас храната ја гледам како издувен вентил, односно како еден одбранбен механизам да кога нешто ми се случува, било која емоција, не знам, стресно на факултет, на школа, на било кај, и ќе седнам сабота, петок или било кој ден во неделата, буквално ќе се прејадам. И тоа е едно такво лошо, не би го дефинирала како лошо, туку едно такво гадно чувство кога ќе се прејадеш, се осеќаш толку лошо за себе, сликата за себе се менува, не ти се излегува, имам пропуштено премногу излегувања. Така да и после майндфулнесот ми придонесе, ми даде една методологија да јас како се справам со тоа, односно дека може да се контролира, бидејќи во тие моменти, тој момент се осеќаш како да немаш контрола. И стварно мислиш дека ништо не може тоа да го контролира, тоа е така едно доаѓа вака, мора да се прејадеш и како што на луѓето сакаат да запалат цигара или да пијат алкохол, исто и храната, зависност од храна се ствара и тоа е една доста тешка тема која што бара доста методологии и техники, ама фала му на Бога, сега е окей.